На 10 март на сцената на македонската опера и балет ќе се обединат младоста и искуството и заедно ќе му оддадат чест на ликот и делото на Тоше Проески. Веќе започнаа и подготовките со кои ќе се одбележи 10 години од смртта на нашиот најпопуларен македонски пејач, најавија од МОП. Мјузиклот Тајно моја е наменет да ги мотивира младите да тргнат по стапките на Тоша, истакна Министерката за култура, најавувајќи голем број проекти со кои годинава ќе се негува неговиот спомен. Ова е проект кој повторно ќе не наврати на спомените на нашиот Тоша Проески, на неговиот лик и дело, кои по толку долго време од неговото заминување останаа силно да живеат во сеќавањето на нашата нација. Пораките на неговите песни, искреноста со која ги интерпретираше, неговата хумана и благородна мисија, допреа со брзината на мислата до сите генерации. И затоа слободно можеме да кажеме дека Тоше ни остави непроценливо наследство со кое ја задолжи македонската култура, не задолжи сите нас. Мјузиклот е замислен како љубовна приказна за двајца млади, кои што живеат во времето кога Тоше Проески ги правеше своите најголеми хитови, раскажува режисерот на мјузиклот Тони Михајловски. Ова дело е тажно во самиот старт, затоа што се работи во чест на една загуба, загуба на една огромна личност во нашата култура, во нашиот живот. И само на ваков начин, за жал, можеме да ги одржуваме оние кои не се веќе меѓу нас. Тие ќе живеат се додека ние ги спомнуваме и додека работиме за нив. Нивното дело, посебно неговото, ќе остане најверојатно вечно, затоа што музиката е вечна. Главните улоги ќе ги играат Антонија Гиговска и Денис Димовски, победниците на кастинг талент шоуто кое што го организираше МОП. Израснав со неговата музика и ми представува огромно задоволство што успев да ја добијам главната улога во овој мюзикл за Тоше. Обкружени сме несомнено со професионалци кои што ни ја дават нивната безрезервна поддршка постојано. Работиме по многу часови во македонската опера и балет. Се надевам дека ќе успееме да го донесеме на сцена на ниво кое што се бара од нас. А јас и Антонија и сите останати од тимот ќе дадеме максимум да го направиме ова на нивото на кое што заслужува нашиот единствен Тоше Проески. Мислам дека не само на нас двајца, на сите што сме овде во мюзикл, ни е многу чест, бидејќи ова го правиме за нашиот Тоше. Тоа е мотив и искрено моја инспирација за кога станува збор за музиката. Подготовките се во тек, мюзиклот го спремаме и се надеваме дека ќе оди се во најдобар ред, бидејќи го имаме најдобриот тим. Во мюзиклот ќе бидат изведени 15 на песни од Тоше со нови оркестарски аранжмани на Сони Петровски и Кокан Димушевски. Дел од спектаклот ќе бидат и хорот, оркестарот на МОП и детското хорче фалсето. Како автор на текстот на мюзиклот се подпишува драматургот Огнен Неделковски, а кореограф е Олга Панго. Сето тоа мислам дека ќе звучи прекрасно.